Машинскиот персонал од Сабајле имаше собир. На тој собир одлучи да доколку до 16 часот не се исплати платата за месец јуни вториот дел, дека ќе застане со извршување на своите работни задачи. Друго причина е и поради намалувањето на квалитетот од 30% на 40%. Пошто имавме ние неколку пати барања, ние никаков одговор немавме добиено до сега и машинскиот персонал одлучи да бойкотира. Закажавме состанок за утре во 11 часот, машинскиот персонал ќе се собере и ќе видиме сега што ќе се одлучи. Денеска ние од Сабајле, јас вртев кај директорите за да прашам за плата, никој немаше да ми дигне слушалка.